Во однос на мерката, ние предвидуваме два типа на мерки за финансиска поддршка на плати. Едната е по моделот на пад на приходи и скалеста поддршка за компаниите, со тоа што мораме да сватиме дека оваа поддршка се дава во почеток на годината. Сите очекуваме да има заздравување и рестарт на економијата до крај на годината. Ако компаниите кои што добиле поддршка за два месеци во почеток на годината, на крај на годината ги стимулираме да покажат загуба за да не вратат средства, тоа нема да го направиме. Туку ги стимулираме да работат добро, да покажат добри финансиски резултати, да вработуваат повише, само така нема да ја вратат помошта, тоест само така ќе им се одолжат на граѓаните што нивните даночни средства отишле кај тие компании. Тоа е правилниот пристап на кој што треба да ги користиме и да ги трошиме парите на граѓаните. Ако прикажат? Молам? Ако прикажат, ќе ги вратат? Ако прикажат загуба, да, ќе ги вратат.